Се барат новите младоженци за овогодинешната манифестација Пијанечко-Малешевска свадба. Организаторот културно-уметничкото друштво Гоце Дилчев го објави конкурсот за иден брачен пар на Дилчево фест 2022 година придружна манифестација Пијанечко-Малешевска свадба во функција на туристичка понуда на регионот. Новите младоженци ќе треба да ја представуваат традицијата на свадбарските обичаи од Пијанечкиот и Малешевскиот регион. Спишавме конкурсот кој ќе трае 30 дена од вчерашниот ден на објавувањето. Со конкурсот имаме неколку услови како и секоја година. Некои од условите се младоженците да бидат родум од Пијанечко-Малешевскиот регион. Женците да бидат правно регистрирани, во колку не се правно регистрирани, тоа да го сторат за време на манифестацијата, да ги спроведуваат детите на стар автентичен начин, како што се спроведувале во Пијанечко-Малешевскиот регион. Потоа, младоженците ќе треба да достават писмена изјава со едно мотивационно писмо и фотокопија од лична карта. Организаторот се надева дека оваа година Пијанечко-Малешевската свадба ќе се одржи во полно светло како низ годините наназад, без оковите на ковид-пандемијата. Исто така очекуваат дека оваа година желбата на брачните парови ќе биде голема да ги покажат сите свадбарски обичаи кои останале во аманет од нивните баби и дедовци. Добивањето на сите кандидати кои сакат да бидат 16-ти пар на Пијанечко-Малешевската свадба, со сите ќе се направи интервју, избраниот пар ќе биде објавен на јавните медиуми и ќе започне имплементацијата, подготовките за Делчево фест, 46-ти меѓународен музички и фолклорен фестивал и придружна манифестација Пијанечко-Малешевска свадба. Јас ги охрабрувам сите кои сакаат да учествуваат оваа година на 16-тото издание, нека повелат, не ги очекуваме. Организатор на Пијанечко-Малешевската свадба и Делчево фест е културно-уметничкото друштво Гоце Делчев, потражувачи се Обштините Делчево, Пејчево и Берово, а под покровителство на Министерството за култура на Република Северна Македонија.